Предизвик е, драги мои, да се биде град. Предизвик е да се биде жив. Може би навечер умираме, меѓутоа наутро се раѓаме. Предизвик е да бидеш солидарен. Сепак ова е недела на солидарност. Скопје е град на солидарност. Во Скопје има, конкретно зборам за Скопје, да не се наврат останатите. Грутка шака луѓе кои што се двигатели на сето она што треба се случи. Ниво на свест, култура, манифестации, домашно воспитување. Музика, една од најјаките емоции како лайфстайл, не само како чин на збудалување, брлавење и тоа спакувано во ненормални форми, кои што предизвикуваат сосема други реакции од она што го гледаме. Имам една флоскула многу интересна. Кога е убава Скопје? Убава е тогаш кога сум јас там. Јас сум присутна овде и не би отишла никогаш, никаде. Скопје дојде до ова дераѓе, верувам, затоа што му се наметна едно ново руво, Скопје проект. Знаеме која година, која што не може да го носи, оти тоа не е прикладно руво, дрескот за манифестации од типот нова што не се случува. Ние ќе му го вратиме на Скопје старото, јас го живеам и го гледам Скопје старото, секоја улица сите раскрварени колења по малата миризливоста на праските, убавите луѓе ќе се вратат. Ние сме таа локомотива која што беше двигател и двигател. Неодамна, може би малку подалеку, ни ги украдоа шините. И не знаеме која ни е крајната дестинација, дури не знаеме ни од каде да почнеме. Мито мислам дека знаеме сега. Од каде да почнеме, дека се враќаме. Не случайно моите DJ сетови се именувани како Back to the Future. Имаме и Back to the Future, Back to the Roots, затоа што оној човек што нема минато, што не го знае Скопје како такво, не може сега да битисува во сегашност, нити пак може да начне иднина. Јас паднав на улица пред некој ден, не се стрча никој, совршено незаинтересиран што се случува, што е поразително. Се од дома ќе повторам, се од едукација и се еден момент дека треба барем да најдеме една гето шема каде ќе собереме една потентна публика. Јас работам со млади луѓе, во Скопје има прекрасни млади луѓе, оти тато и мама се прекрасни. И така пак ќе се вратиме и ќе го облечеме Скопје во рувото што му прилега на еден таков ивент, како една секвенца од филмот наречен Живот. Градот убав пак ќе никне. Скопје, I love you.